Денес ние советниците од Социјалдемократскиот сојуз, заедно со коалиционите партнери од Сојузот за еднината, имавме предлог за проширување на дневниот ред на денешната седница со точка изнаоѓање на решение за полигонот за полагање возачки испити во Битола. Но денес бевме сведоци на едно одбивање на нашата иницијатива од страна на советниците на ВМРО-ДПМНЕ да и нивните коалициони партнери. Само заради тоа што предлогот беше поднесен од опозицијата. Проблемот со полагањето возачки испит во Битола не е нов. Веќе една година нашите сограѓани вежбаат и полагаат на полигоните во соседните градови Ресен и Прилеп. Зарем тоа не е срам за граѓаните на општина Битола? Цела оваа ситуација која е настаната околу полигонот за полагање возачки испит во Битола и начините како се третира овој проблем кај нас советниците од Сојузот за еднината предизвикува сомнеш дека власта од овој мал проблем прави голем. Се со цел да заштити нечии бизнис интереси. Граѓаните од Битола имаат достоинство и трпение. И за брзо на сето ова ќе му дојде крајот. Благодарам.